Se seče nekol decenij staro drvo vo центарот на Штип. Утринава екипа на јавното предпријатие ИСАД сечеше едно од дрвата кое се наоѓа на тротуарската површина покрај река Утиња, наспроти Националната установа Завод и музеј Штип. За причината директорот на јавното предпријатие ИСАД Трајан Гуцев вели дека е пријава од граѓани поради напукнување на дрвото. Вчера вечер е пријавено од граѓани дека во попладневните часови имало падната гранка од дрвото. По пријавата на граѓани утринава излезено на терен и утврдено е дека дрвото е напукнато и отцепене дел. Од таа причина повикани се служби со цел да нема посериозни проблеми, како повреда на граѓани или оштетување на некој од возилата на паркинг местата. Дрвото е исечено. Истакна Куце во телефонски разговор за Имне телевизија. Инаку во овој дел од градот во моментов се спроведуваат градежни активности, поради што отстранете бекатонот на тротуарската површина, како и заштитната ограда долж коритото на река Утиња. Кога минатата година се реализираше изградбата на конзолите на река Утиња од другата страна на реката, децениските дрва настрадаа при изведувањето на градежните активности, за потоа таму да се садат нови.